На иницијатива на градоначалникот на општина Кочани, пред почетокот на новата учебна година се одржа редовен работен состанок со директорите на основните и средните училишта и градинката Павлина Велјанова. На дневен ред беа неколку точки, меѓу кои најмногу се разговараше за уписот на првоодделенците во основните и учениците од прва година во средните училишта. Директорите ја дадоа конечната бројка на запишани првоодделенци за оваа година. Во основното училиште Свети Кирил и Методи има запишано 118, во Малина Попиванова 64 запишани плюс шест се очекува да се пријават во текот на оваа недела. Во Раде Кратовче 60, Никола Карев 48 и Крсте Петков Мистриков од Оризари 30 нови првоодделенци. Директорите на состанокот се задржаа и за уписот на учениците во прва година во средните училишта, како и за формирањето на паралелките. Прашањето беше колкави се бројките на учениците запишани во прва година, во прво одделение и во прва година во средно училиште. Прашањата беа за спремноста на училиштата, значи да се подготват во делот на прифаќањето за новата учебна година, и прашањето беше за она што е како превентива од заразните болести, било да се тоа од бактерии, листерија, било да е тоа од заразната жолтица, која што ја немаме ние во општината и за која што имаме превземено конкретни мерки. Можам да соопштам дека подготовките се мошне добро завршени во сите училишта. Има некои ситни недостатоци кои што во наредните денови ќе се завршат и дека сите се спремни за отпочнување на новата учебна година. Што се однесува до бројките, ние имаме запишано 323 првачиња во прво одделение. Очекуваме уште пет-шест, за кои што посебни напори ќе учиниме да и тие бидат запишани, и дека оваа бројка ќе биде конечна за оваа учебна година. Во средните училишта, во гимназијата со економски паралелки Љупчо Сантов, имаме осум паралелки и таму ќе биде завршено комплетно, додека во електромашинскиот училишен центар имаме генерално добар број на ученици, меѓутоа сите одат по оние атрактивните, оние понеатрактивните, оние кои што се од производството, новите програми, за жал не се пополнети и се поставува прашањето за двете паралелки кои што ги изучуваат електромеханичкиот и од двете електроструки кои што се во струките, во занимањата. И од четирите клона на градинката Павлина Велјанова изјавија дека вкупната бројка на дечиња запишани во градинката изнесува 711, од кои оваа година се запишаа нови 171. 699 дечиња ги посетуваат градинките во Кочани, а 11 во село Бели. Градоначалникот со директорите разговараше и за подготвеноста на училиштата за пречек на учениците, за тендерите за дрва, превоз на учениците од околните населени места и за други теми поврзани со почетокот на новата 2014-2015 година.